Доколку те пронајде ова видео, знај дека овдека има порака за тебе. Добре дојдовте на Уналум Тарот, јас вас сите ве поздравувам и од сето мое срце ви се заблагодарувам за секој ваш допринос кој што го давате на мојата страница и на мојот YouTube канал. Така ми давате подстрек да мојата страница и мојот YouTube канал работат беспрекорно за сите вас. Ова ќе биде една дневна, но ќе биде канализирана порака за сите вас во вашата енергетска вредност. Доколку се препознаеш, верувај дека тука има комплетно порака за тебе и земи добар смер. Погледни го видеото или пак послушај го и пронајди се и запознај се себе си, но и земи добар смер кој што ќе води во едно возвишено енергетско битие за тебе. Денешнава порака вели: Вестите се на прав пат до тебе да стигнат во твоја енергија. Овие вести кои што ќе ги добиеш ќе биде во енергија на материјализам, наследство кое што те очекува во наредниот период да биде во енергија да доживееш некое наследство кое што си се борел во изминатиот период или пак да добиеш поклон наследство кое што не ти паѓа на ум, или пак ќе биде во духовна енергетска вредност за сите вас кои што сакате духовноста да ја спроведете на дело, или пак за сите вас кои што сте исто вака во истава оваа енергија, да бидете поврзани со духовните водства или пак да сте светлосни работници, не е битно, тарот тумачи енергија која што се надевам дека оваа порака ќе биде утемелена во вас. Вестите кои што ќе ти стигнат во наредниот период за твое материјално наследство ќе биде во енергија да добиеш една енергија која што вели вода. Секој твој тек кој што си го дал со твоите емоции, кој што си се борел со твоите емоции, или пак во енергија да твоите емоции дојдат на ред, каде што и оваа тековна енергетска вредност ќе биде како вода. Оваа енергија е пурификација. Пурификација е моментално случување во телото каде што се исчистуваш, енергизираш, консумираш вода, течности кои што ти го прават твоето тело и твојата внатрешна енергија да биде се просветлена и посветлена, да добиеш една огромна енергија која што вели поддршка добиваш од универзумот, гледа од повисока аспект на енергетска вредност или пак гледа од повисока точка на твојата енергија, да твојата визуелизација ја усредоточиш во твоја енергија и да запознаеш нешто што и не ти паѓа на ум, или пак доколку си работел на твојата духовност. Еве, комплетно една енергија потврда, значи верификација за твојата духовна исцелувачка енергетска вредност, да знаеш на колкава резина си дојден и каде ќе се водиш во твојата енергија, значи каде припаѓа твојата душа. Да знаеш дека треба да се помириш со твоите енергии, значи твоите енергетски вредности ќе бидат усредоточени на помирување, значи да се помириш со сама себе, со секоја твоја енергетска вредност во внатрешна смисла на збор, да бидеш во твоја консиузност или пак енергија да сватиш и разбереш дека ти си еден психички способен енергетски дел, каде што твоето трето око премногу работи е во енергија напредок, да знаеш и сватиш дека твоето духовно наследство е веќе во твојата енергија, да помогнеш некому и да разбереш дека овие вести кои што ти ги носи Уналум Тарот денеска, да бидеш во твоја асертивност, да ги гледаш во поголема перцепција, значи со поголема перцепција, со повисока перцепција нештата кои што ти доаѓаат во твојата енергија. И да знаеш дека треба да се помириш со твоите способности, значи со твоите емотивности. Оваа пурификација што ќе ја направиш или пак што си ја направил е едно енергетско чистење на твојата енергетска вредност и духовните водства те упатуваат во една енергија да твојата моментална состојба е да се предадеш на духовната енергија. Значи, предади се да тоа духовистите или пак духовните водства го направат за тебе, да биде во енергија, да ја предадеш твојата емотивност, да ја предадеш твојата визуелизација, да се предадеш во духовниот свет, затоа што ќе треба да избалансираш некоја верига која што ќе биде во енергија на стигнување на ова наследство кое што го имаш во твоја духовна енергија, тоа што го работиш, тоа што го ствараш со твоите раце, или пак енергија да ова наследство е материјално, во материјално, телотворно енергетско ниво, да сватиш и да разбереш дека ќе имаш помирување со нештата, каде што и ќе влезеш во едно енергетско битие, каде што и ќе реализираш можност да не ти треба повеќе контрола, туку ќе ти треба баланс, да воспоставиш баланс, баланс на енергија, значи тасова енергија, каде што и ќе бидеш благодарен, значи ќе бидеш благодарен на универзумот за сето ова, за сета оваа енергија која што доаѓа во твоја енергетска вредност во наредниот период. Очекуваја оваа енергија да биде усредоточена, искажана со зборови од персони спроти тебе, да бидеш утемелена, но и да знаеш дека премногу си дадена во психичка способност. Значи, треба да сватиш и да разбереш ти што ќе дојдеш да погледнеш оваа порака денеска, дека имаш психичка способност да контролираш маси, но и да балансираш маси околу тебе. Тоа се енергии каде што овие енергетски случувања ќе бидат во твоја енергетска вредност, да се помириш со нештата што си обдарен од универзумот, да сватиш и да разбереш дека твоето наследство е наследство од духовното водство, кое те води да бидеш во издигнување и да бидеш во просветлување. Ајде да видиме што сакаат другите карти да ви порачаат за денеска, кој што ќе дојде да послуша оваа порака. Клучот за судбината, твоето наследство, вестите кои што ќе ти стигнуваат во секаков можен рок и да сватиш и разбереш дека си во психичка способност да бидеш во твоја визуелизација, да твоето трето око е премногу отворено, но и да сватиш и разбереш дека клучот на судбината е веќе во твоите раце. Очекувај раст, изобилство во твојата енергија, очекувај раст, изобилство на парична енергетска мрежа, или пак да знаеш и разбереш колку си во енергија на порасната енергија, значи во раст, во раст, енергијата ти е во раст, значи твојата способност е во раст, енергетска вредност каде што и ќе бидеш во експанзија. Очекувај способност која што ти вели: немој да брзаш, но да бидеш во твоја асертивност. Вестите се на самиот пат, оваа карта не припаѓа тука, но те очекуваат и можности кои што ќе биде во енергија да земеш шанса, да отвориш нови можности, но и да појдеш негдека на одмор, да се одмориш, да бидеш во твоја консиузност, во твоја енергетска вредност и да запазиш моменти на искачување и на ова сето што те доведува во моментална енергетска вредност, да знаеш и разбереш колку доверба имаш во твојата енергија, да почнеш да веруваш во универзумот, да почнеш да веруваш во себе, но и да знаеш дека имаш јаки психички способности да контролираш огромни маси кои што ќе те доведат до триумф. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!